Ох, каков скандал во училиштето за облаци. Малите облачиња одбиваа да плачат, а директорот на училиштето, големиот сив облак, не знае што да стори, па само се мурти и уште повеќе сиве. Проточуваат по небото малечките облаци, играат криенка со сонцето, или тоа со нив, се бркаат насмеани со ветерот. И така по цел ден и ноќ, и ниту една капка со денови. Не може така, се лути големиот сив облак. Кај се чуло облаци да не ќе да плачат? А зошто да плачеме? Се чудат облачињата. Па не сме тажни. Зошто за некој друг да не биде тажен? Вака ги учи големиот сив облак, а облачињата не разбираат ништо. Кој тоа е тажен? Прашуваат. Погледнете надолу, вели големиот сив облак. Што гледате? Каде? Каде? Нестрпливи се облачињата. Место не ги држи. Ене онде, долу во градината. Што е тоа? Цвет, вели едно од облачињата. Еден жеден свенат цвет. Го поправа големиот сив облак. Ако не пуштите солзи, цветот ќе умре. О, се чудат облачињата. А онде што има? Јаболкница, вели едно мошне бело облаче. А јаболката какви се? Малечки и тажни, одговараат облачињата. Епа ако не заплачете, никогаш нема да пораснат. Повторно се чудат облачињата. А таму далеку на ливадата што гледате? Некакви животни, вели најмалото облаче. Крави, кравички, го учи големиот сив облак. Гледа што има до нив? Празно речно корито. Немаат од каде да се напијат водичка. Жедни се. Се возбудуваат уште повеќе облачињата. И така на многу места, на растенијата и на животните им е топло. Жедни се, изморени, им треба дождец. Пуштете солзи и многу други ќе бидат среќни. Не пуштајте и целиот свет ќе стане сув и мртов како пустина. Заплакаа облачињата. Не сакаме светот да биде пустина. И така плачат ли плачат, а светот долу станува се поводен и поводен. Реките се полнат, и езерата, и морињата, и океаните, и почнуваат да се прелеваат. Полека, полека, вели големиот сив облак. Да не претераме, ќе го поплавиме сиот свет, па ќе се претвори во еден огромен океан. Па што да правиме? Одново се зачудени облачињата. Ако не плачеме, пустина, а ако плачеме, поплава. Тоа воопшто не е фер. Сето ова го слушна северниот ветер, па се лути. Фучи северко и на облачињата им е студено. А кога е студено, солзите од капки се претвараат во снеголки, а светот долу станува целиот бел и снежен, и мек, и волшебен. Леле, колку е убаво! Се радуваат облачињата. Ги подаваат рачињата и се гушкаат, па се раздвојуваат, па почнуваат пак да се бркаат по небото. И во целата брканица сосема забораваат дека треба да се тажни. Тогаш сонцето, тој стар итрец, дзирнува меѓу нив и ја загрева земјата. Снегот се топи, а тревките и цвекињата ги протегаат рачињата, ги исправаат главчињата и... Нашите облачиња веќе знаат што треба да прават. Пораснаа, станаа поумни, пуштаат по некоја солза ваму и таму, каде што е потребно. Знаат и да плачат, долго кога се тажни. Оти научија дека ако плачеш кога си тажен ти олеснува. Стануваш лесен како облаче. Се смеат и се бркаат. Се радуваат често. А кога се многу среќни, замислете, па тие понекогаш плачат и од среќа, а понекогаш и се муртат, се лутат, посевуваат. Но и тоа е во ред. Ке се налутат, ке се подискараат, па ке се смират и па ке се бидат другарчиња. Некогаш се плашат од северко, кога ќе дувне силно, силно, па знаат да заплачат и од страв. Но и во тоа нема ништо лошо. Така им рече големиот сив облак. Па тој колку многу се има изнаплакано во животот, и голем, и силен е, а уште си плаче. Среќата, тагата, лутината, стравот, солзите и смејата се дел од животот на облачињата, на дечињата, на големите облаци, па и на возрастните. Смејте се често,
но не заборавајте од време на време да си поплачете. Се изморија облачињата. Ајде, доста приказни. Сега малку да си поспиеме.